Гужва на штипскиот пазар пред пастрмалијадата. Пиперот и доматот се бараа повеќе од месото. Штипјани и овој петок полнеа кеси со пипер, домат, краставица. Дел за гостите кои ќе дојдат овој викенд, а дел за во тегла. Велат викендов и ќе се јаде, ама и зимница ќе се прави. Додаваа дека покрај дегустацијата на пастрмалијата, дома викендов ги чека работа, полнење тегли со ајвар, лутеница и слично. Цените според анкетираните за сега се прифатливи. Реално, стварно, спрема квалитетот е многу убаво. Те, раздвижено поглед. Е, ја? Какви бабури зима, пиперки, квалитетно, убавин. Овие 80 денара, а пиперо по 70. Ама за јадење убави, има и поевтин. Кој сака може да си одбере и поевтин. Некој нема, некој има, точно е. Тие што со големи плати, пензии. Слушај, цените се секој ден исто, може да речеш. Али работа е што народот нема пари више. Ја тоа ми останало во исчез, така ми изразам. Слаби се платите и затоа народот не може се, тај што продава, што вика, високи цени, а овај што купува малку и те тоа. Треба економијата да гледат. Меѓутоа мора да се јаде. Мора да се јаде, да. Не, добри се цените за сега. Па пиперо само везење е скапо, онака има 50, 60 убав пипер. Што си купивте вие? Јас земав везен и убав пипер 60 денара. Црвен пипер, вегета, моркови, морковите 50 денара, не се скапи. Зимници прават такви работи. И ние македонци, знаеш какви сме. Кога се се потроши, се поскапо. На што забележавте поскапување? Па на се те примери овие пеперонки. У Скопје за 50 динара, тука 80. Веш колку разлика е? Лути ли се? Лути, огин, вика огин. Ај, добро, вика. Има ли барем квалитет? Има, има е квалитет, те. Те и ово, јас стално зијам од маж и жена. Квалитет петка. Разни луѓе. Ја и од Германија беше малку, имам пензии и од там, и од тука, и има. Дека побарувачката е голема овој петок, согласни и продавачите. Согласни и тие дека најбарани се пиперот и доматот. Па јас сега ќе кажам по повод пастрмалијадата, некако самиот град е целиот развеселен и расположен и има раздвиженост. Осеќа се во секој дуќан и секој, особено во пазарот. Што купуваат граѓаните? Граѓаните денес купуваат најмногу намирници за зимници. Припрема за зимница веќе на почеток. Пиперка, патлиџан, за пинџури, и ајварски пипери. Цените се тие, складни се, поволни се, така да нема. Која цена одат пиперо, ајварски? Пиперо, ајварски оде од 60, од 55 до 60. Доматите се 70 денара, имаме 50 денара за преработка, имаме 40 денара. Краставичката? Краставичката е, ова што е за корнишон, во киселина што се става, 50 денара. Другата е 60 за салата. Зелката ни е 40 денара. Лутиот пипер 80, благиот 80. А вака, а овошјето? Овошјето е скапа малку, може ќе кажам отворено, працката и крушата. По 150 денара се, меѓутоа тоа е тоа. Што тоа што го нема, секој се скапо. Што ќе посакаме на граѓаните да се На граѓаните ќе сакаме мир, ќе посакаме да бидат среќни и расположени и најубаво да си поминат на пастрмалијадата. Инаку, овој петок цената на ајварската пиперка можеше да се најде и за околу 60 денари за килограм. Граѓаните пазаруваа бргу уште рано и заминаа дома за да се подготват за престојниот викенд.